Остварување на независно судство во атмосфера на остварување на независност и на другите правосудни институции ја наметна потребата од независен уставен суд, а во насока на реформи кои се поврзани со поглавието 23. Потребата од реформи на уставниот суд, поврзани со поглавието 23, денеска беше предмет на дебата, на која се учествува има бројни експерти од правната фела. Оно што може да се подведе како единствен заклучок е тоа дека Уставниот суд на Република Македонија треба да преземе одредени чекори кои се во насока на проширување на правата и надлежностите, и тоа во делот на заштита на правата и слободите на граѓаните. Министерката за правда Рената Десовска потсети дека Македонија има повеќе децени искуство со Уставниот суд и дека постоеле неколку обиди, но никогаш немало вистински обиди за реформи. Уставниот суд мора да се ја преземе улогата на заштитник на уставот и на уставноста, а не да биде фактор кој што ќе предизвикува уставни земјотреси во Република Македонија, зашто за жал во минатото можевме да сведочиме. Очекувам дека во процесот на реформи кои што ги правиме и желбата за воспоставување на систем на владење на правото, дека и Уставниот суд ќе се однесува согласно стратешката определба на Република Македонија. Министерката потсети дека Уставниот суд на Република Македонија во 2016 година донесе две диаметрално спротивни одлуки за исто политичко прашање. Десковска рече дека Уставниот суд често пати ја имал маската на политички, наместо на неутрален орган, кој што единствено ќе го интересира заштитата на Уставот и на човековите права во сферата во која што им е дадена како право. Професорката Гордана Силјановска-Давкова се оспорна на категоријата уставна тужба, со објаснување дека таа треба да биде проширена во делот на правата и слободите. Силјановска Давкова цени дека функцијата судија на Уставниот суд треба да представува врх на политичка кариера, а не место кое заслужува по добро завршена политичка работа. Се чувствува во потребата од проширување на надлежноста на она што моментално е листа, се состои листата на слободи и права на човекот и на граѓанинот кој што се заштитени актуелно од Уставниот суд. Да се подсетиме, се работи за корпус на одредени права кои што се сметаше тогаш кога се формулира уставните одредби дека ќе обезбедат едно динамично демократско општество и во таа смисла демократските придобивки или изразувањето на демократијата се одвива преку заштита на слободата на уверувањето, мислата, јавното изразување на мислата, политичкото здружување и действување. Новоименуваната директорка на Академијата за суди и јавни обвинители и поранешни судика на Уставниот суд на Република Македонија рече дека нашата држава во однос на поранешните југословенски републики има најредуцирана уставна тужба и дека секој суд, освен што треба да е ефикасен, треба да биде и крајно ефективен.